Инфомакс го фати градоначалникот на Велес, Марко Колев, како купува тракторче од 50.000 евра, кое што чини реално 3-4 илјади евра. Сега, Happy Birthday Boss, шефов, добива торта со тракторче и се фотографира со иста. Дури не им е ни срам. Се може работа. Со што ти се може? Со парите на народот. На народот. На овој му носеа торта со противпожарна. Ова пожарникарно возило е единственото пожарникарно возило кое што го има општина Велес. Не дај Боже да се случил некаков пожар. Милош. Ова е класична злоупотреба на службена положба 353. И за ова постои кривична пријава во јавното обвинителство во Велес. Проблемот на Марко Колев и на началникот е што во јавно обвинителство имаат дадено лажен исказ. Во тој лажен исказ тврдат дека овој настан никогаш не се случил. Јавното обвинителство гледа, еве дали не се случило.